Со трето родено дете во семејството Јовевски, општина Делчево ја започнува новата 2016 година. Малиот Јован, трето дете на Убавка и Зоки, е првото родено дете во делчевското породилиште. Се роди на 18 јануари, тешко е 3 килограми и 800 грама и долго 50 сантиметри. Мајката пресреќна за својата трета рожба. Јас сум Убавка Јовевска, имам 31 година. Ова ми е трето по ред дете и чувството е прекрасно да станеш родител. А трето дете највеќе. Имам синче прво, второто ми е ќеркичка и ова ми е синче, Јован. И пресреќна сум. За мајката и таткото радост во семејството, за братчето Александар и сестричката Лара ново другарче, а за општината вест која ветува зголемување на природниот прираст на наталитетот. Градоначалникот на општина Делчево Дарко Шехтански денес во породилиштето во Делчево ги посети мајката и новороденчето и традиционално за првото дете родено во новата година подари поклон парична вредност од 10.000 денари. А среќна веста што е ова трето дете во фамилијата Јовевски и ние можеме да им посакаме уште на многу брачни парови од општина Делчево да добијат трето дете, па некои први, некои во текот на истата година. Сето тоа во полза на зголемување на вкупниот број на родени деца, што би значило и зголемување на наталитетот во општина Делчево. Како причина што оваа година првото дете се роди доцна во втората половина на месец јануари е тоа што голем број на мајки се препраќаат во клиничките центри во Штип или Скопје поради недостаток на операциона сала во Делчевското породилиште. Минатата година се роди на Божиќ, еве оваа година се роди ден пред Богојавление. Причината зошто се раѓаат повеќе на страна во другите центри е таа што ние немаме операциона сала, инаку нашето акушерско одделение си функционира, ние имаме договор со двајцата матични гинеколози склучено и при секое породување тие си го водат породувањето, имаме склучено договори со приватна здравствена установа на доктор педијатар, кој што ги гледа бебињата кои што тука се раѓаат. Меѓутоа и самите бремени жени си изразуваат желба да раѓаат во медицинските центри од причини што ние немаме операциона сала, немаме анестезиолог. Тука бев со другите две и ова третото, се е како што требаше и сакав тука и си останав тука. И сум пресреќна и сум задоволна од сите тука што се. Значи и од доктор, и од сестри, и од акушерки, од сите сум задоволна. 2015 година во Делчево се родиле 120 бебиња, од кои само 31 во Делчевското породилиште.